18 студенти од повеќе факултети на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола денеска ги покажаа своите ораторски способности на тема „Јас сум студент, имам право за избор на Европската Унија“ во рамките на натпреварот по ораторство УКЛО Тривиум, кој годинава се организира по втор пат. Целта на натпреварот е студентите да развијат вештини за јавен настап, за аргументирано и структурирано говорење, но и да се дружат меѓу себе. За најдобрите тројца студенти следуваа парични награди и истите ќе го претставуваат УКЛО на годинешниот меѓууниверзитетски натпревар по повод 9 мај, Денот на Европа. Победниците, се разбира, ќе ги пратиме да се натпреваруваат со најдобрите и се надеваме на резултати одлични. На тој начин Универзитетот Свети Климент Охридски ќе покаже дека има во своите редови поединци, но и групи кои што можат да бидат дел од пошироката македонска компетитивна и експертска јавност, но и пошироко понатаму. Учесниците ги оценуваше посебна комисија составена од еминентни професори со богато европско искуство во ораторство и говорнички способности. Тоа оценување ќе се прави како во контекст на содржината на говорот, значи структурата на говорот и воопшто дали станува збор за автентичен, односно оригинален текст на студентот, така и во контекст на карактеристиките на јавен настап. Значи, елементи поврзани со моќта на убедување, владеење со себе си, односно отсуство на трема, елементи поврзани со говорот на тело, задржување на вниманието. Натпреварот по ораторство УКЛО Тривиум е дел од универзитетските активности поврзани со одбележувањето 38 години од основањето на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола.